5 години подоцна од планираното, Полстар конечно започна да се продава во Франција. Причината за доцнењето беше противењето на Ситроен заради сличноста на логото на марката со она на DS. Иако далеку од тоа да се помешаат, Французите се заинатија, а Швеѓаните не сакаа да попуштат и да го изменат или пак продаваат своите автомобили без него, пошто следеше тужба. Страстите конечно се смирија и Полстар сега започнува со освојувањето на својот 28-ми пазар. Во понуда ќе бидат три модели кои ќе се пласираат со комбинирана стратегија, онлайн продажба и преку салоните на дилерите кои ќе ги има десетина, а за нив ќе се грижи сервисната мрежа на Волво. Иако сега е лош момент заради царините со кои се оптоварени електричните автомобили по потекло од Кина, компанијата оптимистички гледа на продажбата.